Извештајот на Freedom House за власта би требало да не расположи, оти за разлика од пред две години кога сме биле зарубена држава, како што рече министерката Царовска, сега сме биле делумно слободна. Ако се вратиме само две години наназад, бевме сведоци на извештај кој што кажуваше зарубена држава. И тоа се тешки зборови за една држава која што себе си се позиционира како социјална и демократска. За само две години да добиеме дека е делумно слободна е огромен скок за нашата држава. Всушност, вистината е дека Македонија последните децении е постојано делумно слободна држава, а категоријата заробена не ни постои во извештаите на организацијата. Во НИФ нема таква категорија како заробена држава. Осетен пад имаме после 2014, значи 2015, 2016, 2017, 2018 година и тоа е загрижувачки. Посебно е загрижувачки што имаме две години власт на новата коалиција, која што не успева да ги подобри состојбите, ние сме рангирани како хибриден режим помеѓу авторитарен и демократски. Професорот Даскаловски, кој е еден од оние кои ги пишувале токму овие годишни извештаи, објаснува дека оваа 2019-та сме полоши во оценките дури од Албанија, а далеку подобри од нас се земите што ги стартуваа процесите на евроинтеграција, Србија и Црнагора. Главните приметби за состојбата на демократијата според Freedom House се однесуваат на судството, значи нереформирано судство, недемократско судство, не независно судството и корупцијата. 2006 до 2013 имаше многу подобри оценки за демократскиот квалитет според Freedom House. И во овој и сите претходни извештаи слобода на медиумите нема. Демократијата и слободата беа најупотребуваните ветувања на актуелната власт пред избори, кога тврдеа дека режимот се руши со пенкало. Сега Македонија е оценета со 59, најлошата оценка е 100. Полошо сме оценети дури и од повеќето африкански држави.